Hej Lara, jag är Stefan. Stefanie, Damian. Så pratar vi med dig. Utan du är inte någon andra. Utan du är en vado. Bra. Vado. Jag vill stå på det. Vet du? Jag Моя братовчетка. Па та е моя братовчетка, ние сме сестри. Вашите родители, дали можете да дойдете към мен, за да ми помогнете да украсим? Да. Да. Е, читайте, да не я забравим на Мия. Торта. Не съм сигурна. А с то? Не знам. Само се хайде. Ева, ка. Леле, кога хубав начин стана. Леле, може да ставим от това устеден устедна стана на балон и да ставим овне за дъл. Да, да бъде в кукъл утра.
Много го ви благодарам што ми помогнав. Утре ве чекам на мој роден ден. Благодарам. Мија, додека сестра ми е на фризер, мислам да ја направам уште поголемо изненадување. Да, точно. Е, јене ги давите Максим. Треба да одиме скоро. Ајде. Да идат. Веле, штом доаѓаат, ќе биде многу интересно. Еј, забав се пајте! Забав се пајте! Еве, чекаме уште некој од дете да дојде во паркот за да се играме. Еј, луѓе, и така во паркот е многу ладно. Да одиме во мојот стан да и направиме на сестре ми изненадување. Какво изненадување тоа ќе биде? Да висте на какво изненадување ќе биде тоа? Родендерско! Полуѓе родендерско изненадување. Дали смислиш што ќе биде изненадувањето? Да. А добро, а каде е станот? Само следете ме мене. Не ми. Ајде, проба да кажи го, много се ми попълпи, не мога ме интересира. Лара, само немој да биде некоја тешко, за да не може да го направи. Да, се сложувам, само да не биде нешто многу тешко. Не, нема да биде тешко, ќе биде нешто многу забавно. Ајде сега, чеке, кажи го тоа изненадување. Ајде, ајде, кажи го. Јас предложувам да навежбаме една песна што ќе спееме на мојата сестра за роден денот најубаво што можам. Еј, може, тоа ќе биде многу поинтересно од седење и демење. А која песна? А која песна да ја научиме? Јас предложувам Happy Birthday. Јас предложувам да научиме Happy Birthday. Супер! И мене ми се свиѓа идејата. А што ако да е сестра ти не фати како ја пееме песната, ќе пропадне изненадувањето? Нема шанси, она сигурно уште 2 сати ќе биде на фризер. Happy Birthday to you! Happy, happy.